Предпочетокот на секоја туристичка сезона, така вклучително и ова, значи Агенцијата за храна и ветеринарство, како и пред секој поголема манифестација од отворен тип, каде што се подготвува и послужува храна, редовно, значи имаме засилени вонредни контроли кај операторите со храна и целта на овие контроли е спрема да се спречи евентуалното можно трујење и инфекции кои можат да се случат во овие туристички места и поготово под влијание на високите температури во надворешната средина. Со вонредните контроли во туристичките места во земјава каде се очекува зголемена фреквенција на туристи, односно зголемено движење на граѓаните, офатени ќе бидат секако во контролите хотелите, рестораните, пицериите, сладкарниците, бурекчилници, кебапчилници, сендвичари, понатаму кафе барови, маркети и други објекти. Покрај воредните засилени контроли во туристичките центри од страна на инспекцијските служби на агенцијата, секако во овој период ќе бидат зајакнати и спроведени зголемени контроли во малопродражните објекти во сите населени места во државата. При спроведувањето на контролите од страна на официјалните ветеринари и инспекторите на храна, за храна, акцент ќе се става на исполнетоста на предусловите, односно акцент ќе се става на тоа дали се применува ХАСАП системот, добрата хигиенска пракса, добрата производна пракса, исто така потеклото на храната, начинот на чување, личната хигиена на вработените, како и хигиената на самите објекти, рокот на употреба на производот, дали пакувањето е соодветно, неоштетено и другите активности кои се случуваат во ланецот на производство, транспорт и пласирање на самиот производ. Како одговорна институција за безбедност на храната, ги охрабруваме сите граѓани секоја недоследност во поглед на безбедноста на храната, доколку ја заприметат, да ја пријават на бесплатната телефонска линија за потрошувачите на Агенцијата за храна и ветеринарство, односно бројот 0803-22-22, лично во подрачните единици на Агенцијата или пак на електронската пошта info@fva.gov.mk. Ова е и апел заедно да го зачуваме здравјето во овој летен период кога имаме навистина високи надворешни температури.